Добро утро. Во обштествена сцена денеска говориме за престојниот викенд на гордоста, кој што ќе се одржи од 2 до 9 јуни во Музеот на современа уметност во културно-социјалниот простор Центар Јадро и во кафулето Шортбас. По тој повод се разбира наш соговорник е Славчо Димитров, кој го вклучуваме на Zoom платформата, главен куратор на овој фестивал. Добро утро, Славчо, благодарно за вклучувањето. Добро утро, Александра, ви благодарам на поканата и што не најавувате повторно како и секогаш со поддршката. Да. Да почнеме од тоа што е тема на една заедничка тема, нели, на сите овие настани кои што ќе се одржуваат во рамките на фестивалот. Да, овогодинешната кураторска тема на фестивалот е на страното заедничко, политики на пријателство, љубов и афекти. Со оваа тема сакавме да се надоврзиме, да се приклучиме и да истражиме една тема која што е дел и се уште дел од актуелната лева политичка мисла и лева критичка или политичка теорија воопшто како таква, и левата феминистичка мисла. Тоа е концептот на Каманс или на заедничкото и на заедничките добра, кои што сметаме дека представуваат исклучително важен концепт денеска за критика на подивениот капитализам, кој што ги апроприира и ги приватизира заедничките добра, вклучително и на идеолошко рамниште представите воопшто и за идентитетот и за некои од најсуштинските и конститутивни за луѓето релации, како што се пријателството, љубовта и афектите, односно емоциите. Од овие три места поточно сакавме конкретно да тргнеме и да им дадеме една поинаква димензија, односно ги истражиме критички, земајќи ги во предвид искуствата на сите оние кои што во општеството се стигматизирани, отфрлени, нели, како настрани, како ексцентрични, како невообичаени, тоа се LGBT луѓето, меѓутоа и сите оние луѓе чиј што родов и сексуален идентитет не се вклучува во нормата, но важни ни се и историите на феминистичките колективни практики, со така на отпорно, на грижа и на креирање некакво заедничко на инфраструктури. Сметаме дека овие искуства историски и во сегашноста, меѓутоа и како можност, тргнувајќи од таа маргинална, исклучена структурна позиција во општеството, може да ни дадат некои поинакви хоризонти и поинакви визии за тоа како го замислуваме пријателството, како го замислуваме љубовта и што правиме со емоционалните искуства кои што се секогаш политички организирани. И конечно, ако земеме во предвид дека целокупната западна политичка мисла се дефинира политичкото, колективното живење преку овие категории, од Аристотел па до денес, преку категоријата на пријателството, која што е секогаш обелезена со една маскулинистичка линија која што сеогаш ја ги поништува разликата на другиот. Истата е приказна и со искуствата на љубовта, но и за и визиите за што е емоцијата и кои се емоционалните искуства. Значи, ако таа доминантна политичка линија е дефинирана со знакот на машкоста, сметаме дека од овие искуства можеме воедно преку пријателството, љубовта и афектите една поинаква политичка визија за тоа што значи да се живее заедно. Да, Славчо, ви благодарам, да, ви благодарам за оваа експликација која што се надевам ќе биде можност сите да разберат за што всушност се работи на овој фестивал, на кој што го нарекувате фестивал за квир култура, теорија и уметност. Но да почнеме со отварањето, тоа ќе се случи во Музеот на современа уметност. Франко Б, еден од најпознатите перформативни уметници кои што своето тело го користи како алатка за обштествена борба, ќе биде тој што ќе го отвори овој фестивал, па малку и за програмата да слушнеме. Да, отвараме, како што кажа со Франко Би, Франко Би едноставно е историја. Од доцните 80-ти години па се до ден денес едноставно е клучно име во историјата на перформанс артот, меѓутоа и генерално има една широка визуелно-уметничка продукција како
уметник и воедно како квир уметник меѓу другото. Неговите перформанси во 90-те, особено неговите крвави перформанси, едноставно изместија граници во перформанс уметноста и со себе повлекува една цела генерација на помлади артисти кои што беа обележени со неговата работа. Ние правиме оваа година не перформанс на Франкови, туку ретроспективна изложба со мноштво материјали од неговата продукција, вклучително и огромни извонредни фотографии од некои од неговите постари перформанси, фотографирани од Куго Глендинин, кој што е денеска еден од најзначајните фотографи воопшто во светот. Во моментов има во Њујорк изложба на негови фотографии од делата на Метју Барни и така натаму. Плюс некои под поновите дела на Франко би ќе бидат изложени. Така да еден пресек на неговата целокупна работа, која што и самиот тој утредента после отварањето, односно во среда отвараме, а во четврток има онлайн во живо предавање за целокупната негова работа. А пред да продолжиме, Славчо, пред да продолжиме со програмата, сакам нешто и друго да ве прашам. Именно во 2019 година, кога тука перформанс свој одржа Рон Ејти, исто така еден познат уметник, светски познат уметник, имаше реакции од црквата и од некакви конзервативни гласови дека се работи за скрнавање. Викендот на гордоста никогаш не е лишен од вакви коментари, од вакви реакции. Па еве, дали мислите дека после 7-8 изданија на Викенд на гордоста овој пат ќе ги одминете тие реакции? Или сакам да ве прашам, дали има напредок во прифаќањето на Викендот на гордоста кај нас? Знаете како, уметноста со која што ние работиме и која што сакаме да ја представиме, не само во Македонија, туку никаде не поминувала историски без скандали. Е, сега некаде во светот, тоа беше пред 30 години, во Македонија очигледно требаат уште толку за да почне прифаќањето и разбирањето на овие уметнички форми, особено бидејќи се перформанс форми во главно. Мислам дека во таа смисла, напредок не знам колку има на прифаќањето, меѓутоа дека има се поголема публика која што го следи фестивалот, тоа е неоспорен факт, зашто минатата година на пример беше јасен показател кога имавме отворивме на пример со брутна изложба и со дело од Феликс Гонзалес Торес, уште една историја во уметноста и така натаму. Така да јас мислам дека ова година не би била иста ситуација, ти погре тоа што на пример раните перформанси на Франко би исто може од некој да бидат перцепирани како екстремни перформанси. Меѓутоа, во основа, тој нема еден толку силен на религиски символички арсенал што го користи во делата, кога што, например, тоа го правеше Рон Ејти, за да може би ги допре оние ранливи и кревки религиозни срца. Добро, да продолжиме со програмата. Имате овој пат и всушност секогаш имате тој, го имате тој дискурзивен дел. Овој пат е интересно, е најавено перформативно предавање на професорката Елисавета Благоевиќ од Белград, например. Да, Елисавета, која што е еден од редките во регионот, сигурно може би дефинитивно една од редките теоретичарки и филозофкини која што се бави со прашањата на политики на љубовта, ќе има едно перформативно предавање, тој ќе биде во Шортбас на 8 заедно со подршка локална во овој перформански биде Коча Андоновски, нашиот активист, еден од првите луѓе кои што ја почна ЛГБТ и борбата во Македонија. И таа заедно со и предавањето на Франко би е тој дискурсивен дел кој што оваа година за наше големо задоволство ќе биде придружен и со една цела книга, зборник, преводи на текстови за прв пат на македонски, а некои за прв пат во регионот, од теоретичари кои што се бават со прашањата што се фокус на фестивалот, како Харти Негри, како Лорен Берлан, како Естебар Муњос, како Мишел Фуко. Значи, тој зборник ќе може публиката да си го подигне на вечерта на отварањето. А има и перформанси, тоа исто морам да го нагласам, бидејќи да, исто ми беше една од животните желби да ја имаме како уметница во Скопје, на Бустаманте, која што едноставно е антологија во латинс перформативната уметност. Од Америка доаѓа заедно со уште еден изведувач и ќе имаат еден возбудлив и забавен
хумористичен дори перформанс, Gender Reveal Party исто во МСУ на четврти, со локална исто така подршка, македонскиот уметник Джорджо Јовановиќ, но и Ивана Драксич, Вера Вендета и Александар Георгиев Танчеров ќе бидат дел од нивниот перформанс. И покрај нив се разбира, тука се едни од омилените на скопска публика, танц триото Steam Room, кој што ќе има ново продолжение на минатогодишниот танц кој што го изведува годинава, и еден навистина интересен англиски колектив од танчери и перформери, Spit, кои што ќе имаат исто така свој перформанс. Во музичкиот дел од програмата оваа година ги имаме Jazz Trio-то Светлост. Така, дали планирате тоа да го изведете според сите протоколи, бидејќи веќе видовме имаше некои перформанси кои што претходно мислејќи дека ќе бидат и олабавени мерките, меѓутоа со последниве укази во последен момент откажавме она што ги имаме како регуларен дел, два диџе настапи во програмата, а сите останати настани како имената година ќе бидат строго под протоколите. Сеги се новиве, но сепак бидејќи групен собир, ќе биде задолжително носење на маски, одржување на дистанцата, седење на столчиња при посетата, освен изложбата каде што во ограничен број луѓето ќе може да посетуваат. И Александар, само да не заборавам, бидејќи тоа ми е посебно, но сум горд на тој дел дека сегогаш сакаме да имаме една солидна дополнителна македонска програма во рамки на фестивалот. Имаме заедничка изложба, прв пат двајцата заедно колаборативно работат на цела изложба на Зорица Зафировски и Дарко Алексовски, двајца македонски современи уметници со кои што го затвараме фестивалот, но и го отвараме на некој начин со нивната изложба во културно-социјалниот простор Јадро на 9 јуни. Извонредни двајца македонски уметници, супер продукција која што ќе може да ја видат. Да ја види македонската публика. Да, одлично е тоа што вклучувате и поголем број македонски уметници оваа година, ми се чини. Да. И мислам дека ќе биде вистинско уживање целокупната програма на публиката, така да, како и секоја година, ништо не смее да биде пропуштено. Да. Славчо Димитров, куратор и главен уредник програмски на Викендот на гордоста, кој почнува на 2 јуни. Се надеваме на добар викенд и благодарност за вклучувањето во утренски брифинг. Ви благодарам на поканата. Убав ден.